Во Центарот за култура Бели Мугри беше одиграна представата во Чекор со Малиот Принц, во режија на Перо Даниловски, а во изведба на актерите членови на Драмското студио, што функционира во склоп на Центарот за култура Бели Мугри. Представата беше одиграна два пати за учениците од основните училишта од Кучани, а ќе биде одиграна и во наредните два дена, среда во 11:30 часот и в четврток во 11:00 и 12:30 часот, исто во Националната установа Центарот за култура. Представата е работена од фрагменти од Малиот принц, сите ја знаеме книгата Малиот принц од Антуан Сент-Екзюпери и некои додадени сцени кои се земени од најразлични други автори од детската литература и тоа е така да од неколку помали сцени е направена на склоп од представа. Имам 4 улоги: принц, дете, друго дете и распан велосипед. Ми лежат улогите што ги глумам и многу ми се допаѓа ова представа. Да, имам играно во срцево драма. Откако ќе заврши одигрувањето на представата во Кочани, актерите со истата представа ќе гостуваат во Виница и во Штип.